сите, сум Стефан од тимот Атлетикс и добродојавте во моето видео за како да ги намалите вишокот килограми околу стомак. Ова ми го поставуваат прашање милион пати и еве ќе го одговорам конечно. Променете исхраната, луѓе, значи намалете на ѓубре храна, значи не јадете храна што е богата со шеќери, намалете на тие пецива, намалете на храна што едноставно нема никаква нутритивна вредност за вас. Зарем толку е тешко. Намалете на алкохолот, значи но е на сега малку сериозно. Значи многу луѓе ме прашуваат и мислат дека одговорот е едноставен, но праксата е многу потешко. Луѓето кои не се консултираат со професионалци, едноставно идат на рекла казала, оној се осладил со Herbalife, оној осладил со Протекал, оној осладил со не знам таму што некако препарати јакче на слабење. Значи тоа не иде така. Значи секој од тие имаат некаква придобивка, финансиска добивка, секој треба да има финансиска придобивка, но сето тоа е лажно недокажано. Тоа што е докажано и тоа што функционира е дека не треба да имате никакви акции за слабење, не треба да имате никакви препарати за слабење. Сето тоа е измама и тргнете се од тоа. Значи, не ги инвестирате парите во тоа. Не е пробано, не е докажано, не има ништо. Значи, сето тоа е измама. И го кажам лично, јас сум го тестирал на себе и на сите мои клиенти не го препорачувам тоа. Најдоброто нешто што може да направите е да промените исхраната и ги тргнете сите тие ѓубриња. Како што е фастфуд, како што е пецива, буреци, како што е висококалорични храни, што како сите суромеснати производи, сите работи што се благи, сладки, сите тие не ве засетува. Значи, препорака прва е да промена на исхрана. Да бидете во калориски дефицит. И да јадете доволно протеини. Значи, калориски дефицит е да трошите повеќе кога ќе конзумирате храна, да јадете протеини што се храни богати со протеини, тоа се белки од јајца, урда, пилешко туна, мисиркино месо, телешко месо, свинско месо, значи сите меса што се со многу мал процент на масти, многу висок процент на протеини. И кажат тие, исто соја, киноа, филдак, се вегетаријанец. Значи протеинскиот днес е од 1,5 грам до 2 грама. Тоа е докажано и добро е затоа што ја задржувате активната маса. Значи активната маса е нешто што е многу битно за време на диета, затоа што активната маса нема да имате спадарски раце, нема да имате воздушни перничиња околу стомакот, ќе изгледате многу пофрено и со поголема килажина може да изгледате многу добро. Друго, второ, дојдете тежински тренинг. Значи, тежински тренинг е добро, зашто? Затоа што го забрзува метаболизмот и ја забавува губењето на мускулатура. И тоа не предизвикува, за разлика од аеробниот тренинг, кој предизвикува забавување на метаболизмот, затоа што цело време кога правиме кардио тренинг, ние ја зачуваме мускулатурата. За да зачуваме мускулатурата е потребен интензитет и потребно е да имате доволен волум. Значи, трето е да пиете вода. Многу луѓе не пијат доволно вода, значи пијат само 2 литра, значи ако пиете од 1 литар повеќе до 2,
Можете да за 6 недели ослабите 2 кг без никаква интервенција во храната. Четврто е спиење. 6 до 8 часа. Значи, не прифаќам клиенти што не спијат и што не се редовни. Значи, да, знам дека тешко да се преживее, знам дека имате повеќе работи, но ако не спиете 6 до 8 часа, не се ослободувате хормони што се потребни за раст, не се потребни за топење на масни. И научно да кажам луѓето што не спијат доволно, конзумираат повеќе калории затоа што има некој хормон што се вика лептин. И тој ако не спиме доволно, едноставно стануваме лептин резистивни. Значи лептин е хормон што сигнализира да бидеме сити и луѓето што не спијат стануваат лептин резистивни. Исто се ослободува за време на спиење хормон за раст и тестостерон. И пето последно нешто е да не се дружиш со дебели луѓе. И сега ќе ви звучи малку дискриминувачки и осудувачки спрема дебелите луѓе, но ако имате социјален круг каде што ве поддржуваат, каде што јадат иста храна како вас, многу полесно ќе ви биде колку да се дружите со тип на луѓе што цело време се журкаат, цело време јадат фастфуд, цело време не прават ништо за нивниот изглед. Значи, изгледот е битен, не треба да се дозволите да имате стомак. Значи, не треба да се дозволите, особено за мажите, затоа што е главен причинител за диабетес тип 2. Значи, социјалната атмосфера треба да биде позитивна, треба да поддржуваат, треба да имате такви пријатели, таков круг на луѓе. Барем позирајте ги за одреден момент, значи, не да се изолирате, но едноставно во тој период кога ќе сакате вие да се промените, тргнете се од такви тип на луѓе, затоа што ние како кога има социјална атмосфера каде што сите пијат, и сега ти ќе речеш, вие пијате, јас ќе пијам, јас сум социјално прифат. Значи, по тој аспект ги замолувам луѓето што сака да се променат, да размислат и на тоа. Се надам дека видеото беше доста информативно, се надам дека ви помогна да ги ослабите вишок од килограми. Ако имате прашање, слободно прашајте ме, лајк, subscribe на мојот канал и се гледаме. Поздрав!